емисија за вашата мистика. По програма сме? Златко, одиме? Добро вечер. Ако беше Ноќен експрес. Добро утро, Македонија. Канал 77, емисија Стадион. Столен Амов. Денеска утринава од 10 до 12 часа заедно со вас. Та ни е честито нов председател на Соединените Американски Држави. Вчера имавме инаугурација. Најспектакуларен печаток, најсилен печаток ја споредува со супругата на Кенеди, Джеки, како се викаше Оназис, Меланија. Се друго во рамките на очекуваното, дури и говорот како да беше повторување на она што се случуваше за време на изборната кампања која што нали во Америка трае 2 години. Има многу интересни ситуации таму, за тоа ќе прозборуваме со нашиот гостин. Оние кои што не не гледаат на YouTube, да ги прашам, иако се брзи на вртење на телефон, можат и да се израдуваат доколку станеме расположени до крајот на емисијата. Нека погледат кој е нашиот гостин. Јас само ќе напоменам дека работеше во Македонското радио, работеше во А1, работеше во Канал 5, работеше емисии Еврозум, во Сител работеше. Не сум работел во Канал 5 никогаш. За мал. И во, се појавувал и на Сител, ако е така, и со емисија. Работев долги години во независна продукција, New Moment. Предходно во Македонско радио работеш од самиот Пошта во Македонско радио. И на кој е тапанар, бумњар, тапанџија. Тоа му е хоби. И го страст. Практикува, го практикува со репортери. Тоа е една група на новинари која што знае да свири и која што го користи тоа понекогаш кога ќе има некој проект и кога ќе има потреба да ги собере сите новинари да испеат некоја песна која што претежно зборува за нивната мак. Ако знаете, веднаш јавете се, погодете кој е нашиот гостин, го слушнавте и гласот. По гласот, ако не знаете да го погодите, ќе се јавите и ви кажам уште некоја асоцијација. А во меѓувреме јас ќе почнам со разговор. Нема да го кажувам името, малку чудно. Аха, на Facebook имам линк од чатот, од четот, да. Името нема да го споменуваме, по гласот нека те погодуваат. Што се случуваше вчера? Очекувано беше тоа. Трамп ќе биде најдобриот председател, ќе биде председател кој што ќе се соочи со импичмент. Трамп почна многу интересно, многу контрадикторно, многу конфузно. Тоа што го зборува во интервјуа со новинарите го порекнува, се поправа. Оние кои што се најблиски соработници зборуваат нешто сосема друго од неговите заложби. Колку ќе успее Трамп да промени или се е кај него маркетинг, се е кај него во функција на оно што сака да го слушне народ? Па, да, тоа е впечатокот првичен, дека там Трамп настапи на инаугурацијата онака популистички, како што настапуваше за време на и во текот на целата изборна кампања. Очигледно е разочарувањето меѓу либералниот свет. Постојат многу обиди да се предвиди како Трамп ќе постапува, како ќе води администрацијата на најмоќната држава во светот. И сето тоа е сега за сега, мислам, во сферата на спекулации, бидејќи, како што рече ти многу добро, едно е она што го кажува Трамп во неговите јавни настапи, а сосема друго тоа што, да речеме, го прави неговата веќе поставена администрација. Са Бајденто, например, првата, една од првите изјави официјални на новиот секретар на одбраната е дека на Америка, дека Америка ќе работи на тоа да го зајакне партнерството со своите стратешки партнери, што е нешто сосема спротивно, ако сакате, од она што Трамп го изјави во некој интервјуа на тема НАТО, дека НАТО е некаква застарена организација и така натаму. Така што, по мене, останува да се види, да се следи внимателно како ќе се одвиваат
работите, но не очекувам дека некои драматични промени ќе има во Соединените Американски држави. Знаете, Америка го има и тоа искуство со Роналд Реган. Роналд Реган од актер, една, нали, звезда од некакви си ефтини серии каубојски, станува председател како републикански кандидат. Па Реган е човекот, да речеме, кој учествува во практично рушење на берлинскиот зид. Тој е тој кој се доближува со Горбачов. Тој тип на Рейкјавик. Да, тоа се тој тип на некакви изненадувања кои ги носат. Видете, во Америка, еве, го спомнавте Трамп и неговиот однос кон медиумите, доста примитивен во неколку истапи, но како шамар назад доби писмо од еснафот, да, новинарски во Америка, каде што му се става јасно на знаење чие, кое место и кој што си работи. Америка е сепак една голема демократија во која она што го викаат check and balances, тие механизми, мислам дека се на ниво на некаква светост кој нема шанси од некаков поединец кој да е да бидат уништени. Така што тоа, например, за жал се случи кај нас. Да, ке поставиме повисоки во писмото што му го испратија на Трамп, ке поставиме многу повисоки стандарди од тие кои што ги очекувате. Имено, се разбира. Ако никогаш досега. Да. Интересно, имаше некои размислување, некои дебати дека може би Трамп сепак ќе биде добра промена. Ако не, другото и навистина е промена. Ако беше Клинтон, немаше да биде промена. Односно, немаше да има ништо ново. Односно, да, очевидно, да. Номинално, да. Да. Тоа како некој продолжување на администрацијата. Тоа е една работа. Втора работа дека интересни се... Да, да, слушате, да ме ќе го вклучим. Интересни се размислувањата дека тој ги крева цените за да може подобро да се пазари. Имаше некој размислување, тој и Никсон го правил. Тој се доближи со Кина на штета на Русија. Сега Трамп се обидува со Русија да се сближи, да ја грабне од преградките на Кина во кои што се влезени поради Соединените Американски држави и на тој начин да се спротистави на Кина. Значи, тоа се некои глобални трговски однесувања во политиката, тоа е основна работа, преговорите и трговијата како да се задат. Значи, да добиеш нешто повеќе за државата или качиш цените при евентуалните преговори. Па видите, он, например, Трамп има во голема мерка, и тоа, мислам дека тоа може да придонесе за зајакнување на НАТО. Он е сосема во право кога вели дека сите земји членки треба подеднакво да придонесуваат. Мислам, не може тоа се разгалија овие по Источна Европа да се жилита, да се фалат дека се НАТО, а не само тоа, него имате обврска таму да издвојувате 2% од буџетот да го посетувате на одбрана. Стално секогаш кога е некоја посериозна операција, практично вие без авијацијата и разузнавањето и комуникациите на американската армија, практично нема шанси да се изведе било каква операција. Во тоа мислам дека дури е, па и ова доближување со Русија, ако сакате. Тоа е по мене посакувана една опција да се малку така оладат, ако може, тие страсти. Како ќе се одвива тоа, како тој ќе го хендула, што би се рекло, е прашање. Но, оно што мене ми интересува и би сакал да го реплицирам се тука некакви очекувања во Македонија дека Трамп ќе направи... Ще изиме дека Трамп ќе го остави Балканот на Русија. Па, вака сега, има... Американската администрација и тоа зборуваме од времето на Клинтон, од првиот негов мандат дури, е ангажирана на Балканот и има, како кажам, сериозна политичка инвестиција има направено. Они се, Соединените Американски држави се стојат зад спонзори на неколку битни, фундаментални, ако сакате, политички договори кои го дизајнираат геополитиката на Балканот. Дейтон, да речеме. Тоа е Дейтон која гарантира неменливоста на границите на Босна.
што се однесува до нас, рамковниот договор. Е тоа. Па дури и пржино на известен начин, бидејќи американците стојат таму. Како... Не известен на секаков начин. Да. Клучните работи се случуваа појавување на нулант. На... Или ако сакате, имаме стратешко партнерство со Соединените Американски држави, кој го подпишавме по оној истина лоша епизода во Букурешт. Јас мислам дека Трамп, според она што го, што го има кажано, а него има спомнато Балканот никаде, он нема, он нема да се ангажира во смисла на она, на оној Вилсонов идеализам кој го застапуваат особено демократите како што е Клинтон, па и сега Обама, во ширењето на демократските вредности. Така што он ќе биде, за него Балканот ќе биде доста долу на агендата, но од друга страна, баш заради тоа, нема да сигурно да навлезе во рушење на овие фундаментални договори, овие стратешки позиции кои во која во чие поставување учествувале Соединените Американски држави, бидејќи доколку да речеме Трамп еве да идеме на Босна, се согласи или влезе во ја стави американската администрација во една операција на негација на Дејтонскиот договор, тогаш треба да влезе во друга операција која ќе биде некаква си алтернатива на Дејтонскиот договор. Да замислиме прекројување на границите. Да замислиме создавање на нови држави. Сето тоа, без огромен ангажман на американската дипломатија, практично е невозможно. А Трамп нема да ја даде американската дипломатија во, да ја стави во таков ангажман, зборувам на Балканот. Може во Блискиот Исток, негова мносто повторува ИСИС му е сега пака таргет за целосно уништување на ИСИС, како што рече во наредните 3 до 4 години. Негов приоритет е Русија, односно со Кина и во голем дел, како што и посвети вчера внимание на говорот на инаугурацијата, ќе се посвети овие големи глобални трговски договори. И тука, околу економијата, тој егоизам, кој што и во инаугуративниот говор кажа, купувате американски производи, тоа би личи нешто као Македонија. Тоа ќе видиме како ќе му функционира. А фабриките ги повикува да се вратат со погоните во Соединените Американски држави, ќе ги намали даноците, ќе им даја субвенции за да го поевтини производството. Меѓутоа, во овој глобален систем во светот, економскиот егоизам, не знам колку проја, мислам дека повеќе се тоа работи кој што ќе ги користи како дел од преговорите за да издействува и збок со што поповолна ситуација за Соединените Американски држави, например, со Кина. Затоа што тие американски производи, и сега во Америка кога отидете, кои се американските производи? Ако не ги кажеме автомобилите, другото се доаѓа од некаде. Фактички американската економија се базира на ефтиниот увоз. Така, да. Базиран врз договорите кои постојат сега. Да, треба да се извезуваат во Кина. Што тоа се тешки операции кои ќе видиме како ќе се одвива. Добро утро. Ало. Ве слушаме, поголет. Епа, види, на столе му се обраќам. Столе е уште една работа, да ја кажа, дека е пресманец од Брајчина. Иначе биографијата, по биографијата веќе го познав кој шо е, Борјан Јовановски. Иначе го поздравувам и тебе и него. Благодарам. Јас да ги повторам телефоните 032-397-707, 397-707 и 397-717. На тие телефони можете да се јавувате и да се вклучите во програм. Повелете, темата не ни е Трамп. Трамп чисто така мора да го кажеме, не можеме да го избегнеме. Инаку темата ни е денеска, сите вие слушателите ќе бидете во улога на мандатар. Еве, председателот Иванов ви го дал мандатот и вие сега треба да формирате влада. Со кого? Како? Со кого треба? Со кого не треба? Кои да бидат министри? Кои да не бидат министри? Повелете. Ало? Да, ве слушам, повелете. Прашањето беше шо? Што сакате? Како ќе формирате влада? Па, не знам сега. За... Ако е Трамп,
во прашање, тоа ќе води една генерална американска политика, која ќе бе говорена веќе, поранешните да говори уште за време на Втората светска војна, Јалта и Текеран, тие во игра, се уште во игра и ќе бидат веќе во игра. Значи, блоковите како блокови и понатаму ќе постојат, може нешто ќе се увложи, меѓутоа интересите се тука, па неминовно е американската политика е баш таква. А ќе се го застапува оно што е во корист на Америка, е ќе се го брани оно што го стекнала сите овие за цело ова време, дури постои таа. Друго не би имал што да кажем. То би се чини, ова е полно. Добро, тоа е за Трамп, што мора да го кажеме. А за Македонија, еве, остануваат уште 7-8 дена до истекувањето на рокот за формирање на влада од страна на мандатарот Груевски. Според вас, што ќе се случува овие 7-8 дена? Ало? Имаме доста и на сигнал. Што ќе се случува во наредните 7-8 дена? Колку што му преостана на Груевски за формирање на влада? Па, јас не можам да кажам сега Груевски. Груевски е на голем маки. Вети премногу, а истото не може да би спомнил. Другата страна има, значи, луѓе кои шо поваруват нешто. Тој мора да коалицира со други, било кој да е, мора да коалицира со други, и тој, а и заед. Така да Дуј е во игра во секој случај. Јас што се случува со Дуј, со Груевски овие дена? Па тоа е на, можам да речем, на едни судни маки, ми се чини дека дефинитивно ќе изгуби власта, по моје, бидејќи ќе се порекни сами на себе си, ако се одлучи за нешто што го барат албанските партии. Така да неговиот авторитет ќе биде раме на нула, ми се чини, во тој случај. Благодарам. Благодарам. Благодарам за јавањето. Слушател на другата линија. Ало? Повелете. Ајде, добар. Добар ден, добро утро. Ве слушаме, повелете. Дајте друга линија, друг слушател. Боријанчо, што би рекле ДПМ-овците, предавник, издајник и слично. Е, значи. Темата ви ја кажува за денеска. Вие сте мандатари и се обидувате да формирате влада. Каква корист имаме од Трамп? Ќе видиме каква корист имаме од Трамп. Тоа е. Или што добивме од Обама? Што добивме од Обама? Е, добивме кој знае колку. Добро утро! Најмногу добивме од Буш со името, ама добивме и проблеми, ги разбудија грците. Ало! Ало! Добро, ве слушам, повелете. Чи Боријан е сега во улога наководител. Заедно ја водиме мисијата стадион. Слободно прочувајте го него. Слободно зборувајте со него. Ве слушам, од кај се јавуваат? Од Мелбурн, Австралија, Јане Марчев. Од Австралија? Да, од Австралија. Од лето. Еден голем поздрав до слушателите ваши, кои се желни да ми слушнат, и затоа, еве, ме предизвика и да се јавам. Темава многу баш не е на место, но провоцира некои работи. Па прво би ќе започиме. Еве, вие сте ле? Ало, дали се слушаме? Се слушаме, се слушаме. Касен сигналот. Во ред. Добар новинар сте. Мислам, еден кој што го направивте, тој, мислам, овај проект стадион. Секој чест. Но,
мене многу подлабоко во времето може да имам дебатирано по ова тема, сум навлезен. Сега со какво лице вие и која насока ќе водите, пошто еве канал 77 е формиран од Сорос. Мислам, така пишува во вашите извештаи. Грешка сте тоа. Ама не е лошо да биде сформиран од Сорос. Ајде на таа тема. Сорос се бори за демократија, да, за поинакво различно мислење. Тоа е мојот став. А инако не е формиран, да, тук од Горан Гаврилов е формиран канал 77. Да, да, во блок 77, леваци населат. Точно, точно. Идејата е на Горан, не мислам. А парите се на Сорос. Почекате пари се на Горан. Ние, ви у ствари, сте служители на Сорос. Ворете. Мислам, со какво лице... Соле, претежам за Борјан, после ќе го прашам. Со какво лице, со каква душа се легнувате навечер, кога знаете дека стоите на страната на луѓето што сакаат да направат федерализација на Македонија. Тоа е, например, бевте еден од многу голем критичар во времето кога, знаете, зона за размена на територии. Ко сега е... Вие сте за... Чекай, вие сте за подоба на Македонија? Не, вие сте за подолба. Па јас го критикував тоа, јас сум против подолба на Македонија, против размена на територија. Не, ама федерализација и подолба е исти поим. Само федерализација е... Кој вика, вака, кој вика дека сум јас за федерализација? Ниту албанците се за федерализација, ниту јас. Не, ја реков, дали добро ме слушате? Со каква душа си легнувате на спиене кога знаете дека стоите на страната од луѓето кои што сакаат федерализација на Македонија. Тоа ме прашав. Кој сака федерализација на Македонија? Кој сака федерализација на Македонија? Федерализација на Македонија па сака, мислам, еден од големите поддржувачи е СДСМ. А кај кажа ли дека сакаат федерализација тоа? А па, еве го Борјан повеќе ќе кажи. Еве, кажете, што... ја не сум, не, може, ако ние ја исто не сме против федерализација, ама ако сте чуле некој да се залага за федерализација, кажете, ја мислам дека треба да го критикуваме одма. Бидејќи федерализација е скапа работа, многу, тоа е страшна скапа работа, Македонија тоа, кај може да го издам... Многу пари кошта, така? А повеќе од националното кошта федерализацијата? Во секоја смисла кошта, господине, да не релативизираме. Туку кој кажал, кажете да го критикуваме. А да го критикувате, значи сега, мислам, со Сменава, сега пати се да врзиме со Трамп, значи сега го менувате из вашето собствено мислење. Аха, значи сега Трамп, Обама беше за федерализација, а Трамп не е за федерализација, така? Треба да ги барам снимките, мислам, на интернет се достапни. Добро. И сигурно, мислам, мато е смешно, сега, значи, Борјан бил против федерализација. Јане, што е федерализација? Кај сте чуле дека сум за федерализација, господине? Каде, па побарете ги снимките, мислам дека доволно сум способен да ги читам, не да ги читам, него пораките ваши да ги сватам во која смисла зборувате. Камон, дека сум за федерализација? Мислам, мислам дека ова прашање можете да го поставате на сасем некој друг, а не мене каде што политика во Столе сигурно се сеќава на мене. Еве било кој од слушателите, господине, фино е што зборуваме јавно, и било кој од слушателите кој знае дека некаде сум кажал дека сум за федерализација, еве го молам да се јави и да каже да ме потсети доколку сум заборавил дека сум направил такво нешто. Господине, вашиот проблем е следен. Живеете во Австралија, во една демократска држава пар екселанс, што би се рекло. Сто тишле веројатно таму, стимале мака тука, па сте заминале во Австралија. Многу е убаво... Да ме прекинам. Зошто така класифицирате? Сум имал проблем. От каде знаете вие дали сум имал јас проблем? Предпоставам се. Вашето новинарско, мислам, искусство во наводници да го кажам, каде што луѓето не веруваат на вашите зборови. Зошто вие викате дека јас сум имал мака, сум ја напуштил во Македонија од мака? Добро. Јас сум ја напуштил. Од љубов кон Австралија сте заминале, предпоставам. Еве да ви кажам, пожелба за предизвик.
А пожелба, оке, па, оке, супер. Сакам да се... Добро, може и се јубилемо некоја во Австралија, нема врска. Зошто, Борјан, зошто? Борјан, зошто вие ме класифицирате дека мака сум ја напуштил Македонија? Господине, не, извинете, извинете на колку погрешно сум разбран. Не, затоа што кога велите дека комунистите ги натерале нашите кои што се во странство порано да си одат, затоа што биле под удар на комунистичкиот режим, нели така? Да, мислам сега, има и такви луѓе, има. Него јас беше поентата ми беше на Борјан. Кога сте отидени вие, како сте отидени, кажете? Па еве ви кажам, ја предизвик за совршенство, за да видам во светот што и како е. А зошто во Македонија? Па дајте тука, дојдете заедно, тој предизвик. Дајте, и ние сме за совршенство, е, да ни помогнете. Ама видете. Тргнете федерализација на страна. Дојдете ке нас пречиме, заедно федерализација, господине, заедно тука. Се извинувам, добро не ме разбрам, па дојде, велам, дојдете тука заедно, прво, да спречиме федерализација, бидејќи сме против и јас и вие и Столе, и второ, да ја направиме Македонија совршено, хумано, демократско, просперитетно обштество. Тоа и за мене е тоа голем предизвик, господине. А дали не е демократија ова сега вие нон-стоп што зборувате против? Во Македонија, еве сега, да кажам, еве, канал 77, не би го земал многу, затоа што има емисија во стадион, затоа што може да се јавуваат и другите, мислам и ние, што имаме сосема друго мислене од вие што имате. Така. Делта и поентата на моето јавување. Што толку ви пречи вас во Македонија? Зошто медиумите, еве тоа нова Бојден што има формирано што мене и на Бојден ми пречи, ние живееме тука, не сме отишли никаде, не сме отишли во Австралија, во Америка, не сме побегнале, а нам ни пречи, вам не ви пречи. Вие сте во Австралија, не сте се вратили во Македонија, нам ни пречи, вам ви пречи. Само најлошото. Само најлошото, што е, што е, што е, ама ако ништо не ви пречи во Македонија, зошто не се вратите тука да живеете, тука да ви биде предизвикот. Тука совршенството да го градиме. Тука да се бориме против федерализација. Тука да се бориме за поголемо достоинство на македонскиот народ. На македонските граѓани. Да му ставите да зборуваме, да можете да зборуваме. Албанскиот, башкиот, босанскиот народ, ромскиот, турскиот. Ако можете да зборувам цело и да ви одземам цело време емисијата, то да ме прекините. Ајде, боже. Да оставиме да зборуваме еден по еден. Уште една минута имате. Ако поставите прашање, ќе ми одговорам. Ако поставам прашање, да ми одговорите. Уште една минута имате, поверете. Пошто ова е дебатна емисија, така? Така, поверете. Де, е така. Сега јас ве питувам, мислам, повеќе Борјан и вас, Соле. Вие сте новинар, искусен новинар, но по која цена, не знам зошто и така работите, но тоа е ваша работа. Борјан би го прашал. Поверете, ја храни да го познат за Русија, така. Што кажува се негативно за Македонија. Океј. Вака, господине, ќе се обидам да бидам што попрецизен во одговорот. Јас лично новинарството го разбирам како, како да ви кажам, како она што го викаат во Австралија, па и во Австралија и во Америка, watchdog, не? Значи, како коректор на институциите. Видете, кога е убаво нешто, тоа граѓаните во секој случај го чувствуваат. Мислам, лаук сум во новинарството, ама тој термин нема врска за ова што кажам. Има, еве, гајде. Добро, дозволете ми. Дозволете, може да, ако дозволите ми да одговорам. Да. Може? Да, пак. Значи, сметам дека новинарството треба да биде коректив на институциите. Новинарството е тоа кое треба да открива онаму каде што има девијации, каде што има одстапувања од принципите, од етиката, од законите, од уставот, ако сакате. Новинарството е тоа во целиот свет, во демократските општества, кое е посветено да открива кога некој си се дрзнува да ги злоупотребува парите на граѓаните, кои се наменети за доброто нивно, а некој ги става во собствениот џеп за неговите лични хирови или што и како и да сакате.
А, затоа сметам дека новинарството е тоа кога ќе откриеме нели тој тип на појави, тоа вие го нарекувате како нешто да е негативно, како нешто што ја оцрнува нели Македонија. Па не знам како да ви кажам, во тој случај дали мислите дека кога ќе откриеме нешто негативно, ние треба да молчиме за да со тоа не и наштетиме на наштетиме на угледот на Македонија. А кога е нешто добро, господине, не е точно дека не објавуваме убави работи, но кога е нешто добро, а кога нешто убаво се прави во Македонија, тоа граѓаните многу добро го чувствуваат. Тоа го менува стандардот, тоа го менува воопшто квалитетот на животот и нема потреба граѓаните ние да им кажуваме, да им повторуваме колку тоа добро владата прави за нив. Знаеш они што, се... што е проблемот, да. Господине Јане? Проблемот е што вие поистоветувате држава и власт. Државата е нешто многу повеќе. Секоја критика кон одредена личност, кон премиер, министер, кон одредена власт, за вас е критика кон државата. Никада не е така во демократскиот свет. Поготово не во Австралија. Дали во Австралија, ако премиерот на Австралија се критикува државата со тоа? Не. Државата се штити со тоа што се критикува, тоа што лошо го прави премиерот. Е, тоа е демократија, господине Јане. И верувам дека сте го научили тоа во Австралија. Сте дошли до некакво совршенство демократско, кое што го нуди Австралија. Благодарам за јавувањето. Добро утро. Да, добар ден, добро утро. Поздрав до студиото и до Столе и до гостите. А, финтата е, ние мислам, целокупно джабе се расправаме. Оти, јас пример, може суморен, може не партиско преведен. Ама, и како може си, може не си? Речи на еден наврат. Имаш ли карта или немаш? Ко беше за гасоводо, за гасоводо. Што ќе ни фалеше за гасоводо од Русија, ако се пуштеше тука, ние ќе имавме корис. Пуштене, господине. Пуштене гасоводо, ти има, е него на, до граница, до... Тука е финтата до сегашна Америка, пред Трамп, до сегашна Америка, беше за да се муслиманизира, да се тероризира Европа и Русија да се потишни. Затоа се падна овај систем. Та не е тука ни... Ни Голче, ни Петко, ни Трајко не е никој принуден. Е сега со Трамп ќе се смени работата, отија сега за овие празничите. Во еден вакав бе случајно, една техничка не ја познавам. Да ја видам, нема пак да ја познам. Вика, ако деца, ако, то што треба да се деси, мора да се деси, ќе се лие на Балкано крв како три годиш е нјуне заклад. Ало, ме слушате? Ме слушам, имаме ли слушно на другата линија? Да, како три може би е муслиман, да видиме како реагира. Ама, верувајте, вика, иако ќе се лие крв, ќе победи Крсто Русино. Значи, сега Крсто му е дај на таз на Европа, оти до сега беше обратно, и сега тоа, значи, се очекува. И тоа е, вика, неизбежно. За владата зборуваме во Македонија, али Трамп го кажавме така, за Трамп ке зборуваме друга емисија. Имаме ли слушател на другата линија? Добар ден. Да. Ме слушате? Да, ме слушам. Се согласувате со господинот? Ало? Со лијењето крв? Ало? Со муслиманизација на Европа, на Балканот? Ало? Ме слушам, дали се согласувате со господинот? Столе, добро се врати во емисијава. Оддавна се нема. Сите се говори, сите, но сварте на друга, под друг текст. Темата беше за како ќе створи премиеров нов мандат, така. Вие сте мандатар. Да. И сега од вашата умешност имате платформи, имате преговори, зависи дали ќе формирате кога, како влада и кој ќе биде луѓе. Трамп, постајте го, ние решим друго, да идеме во Америка за Трамп, ќе береме гајле. Ние сме за тука, за да, како ќе состава влада. Јас мислам, никако нема да ја состават. Никако. И да ја состават со 2-3 партерика, нема да функционира. Ова ќе биде повторни избори, напроле да се направат. И ако има повторни избори, Руевски дефинитивно ги губи.
definitivno toa so glava tvrdam, ако има априлски избори, да даде Господ, ќе ги изгуби изборите. И влада ќе направи ништо, што сака... Господи, на другата линија, дали вие се согласувате? И рацете негови да се ги дава, ќе ги изгуби. Како може на другата линија? Да ги дели на народа, повеќе вика Сорос и Морози. Тој е Сорос. Тој не дели нас. Железница е раздели на 300 парчиња. На едни пари им дава, на едни не им дава. На државна капа не им дава, по државата, по него што се, на приватни не им дава. Ќе замолам режија постојано да видат и ќе отвара влада, таква влада. Ништо не бива од ова македонце. Вие се заколнати, кои не отколу и така ќе си страдаме. Благодарам за јувањето. Имаме многу пораки на четот. Како се вика тоа, Борјан Чет. Борјан Чет, добро, тоа го прочитавме. За Обама, да. Што добивме од Обама? Што имаме друго? Ако Груевски правил влада со Ахмети и борците, ке бил предавник. Не можеме да стигнеме многу пораки. Ке се обидам. Добро утро, повелете. Слушателу Столе е таму каде што плакеат, а мислиш дека тој нема деца за гледање и на него му треба пари. Така ли е во Австралија? Ајде стварно за Сорос, за тоа, за предавници да има, кој што има да праша колку пари зема, како зема. Ахмети, борците ке бил предавник на своите позиции. Точно кој? Ако Брилски направил со Ахмети и влада. Едно, што ке биде Заев и они кои се со него, ако они направат влада? Добро. Сите тие држави кои се спомнати со колонизаторски, се колонизаторски држави или држави богати со газ, нафта и слично. Читај од чет, пријателе, ние не ли сме учесници во стадион? Ве читам. Груја Мелко се завршат двој дризово и тоа за криминалот, не поради Сорос. Додека македонци се караат малцинството, ја разграва Македонија. На крај нема ништо да остане. Глупави македонци. Баш со сликава што ја пуштиве, пријателе мој, докаже дека е режима, ако ме конташ. Слика има со Ковнови, Груевски во средина, и има една слика со казан за ракија. Чича пече ракија. Добро, за Борјан и за Столе. Борјанчо, немој со ад хоминем. Браво, слушателу. Добро, Борјанчо, ајде изјасни се за платформата на Рама. Тоа е. Вие, Борјан, го сметате за рамен за дискусија? Он е соросит. Сите, што значи тоа соросит? Сите со ова тајфа предавници идат у пропаст. 100.3%, 103 викаше еден. Кога го викаат Кока-Кола, па после тоа Пелистерка и во право бил. Препорачувате му на слушателот да не гледа веќе сите вести. Добро утро! Ало, ме слушате ли? Добро утро! Ајде, во програма сте. Е, Столе. Стари познати си. Од почетокот, мислам, се сеќавам на вас, кога водеше мисијата, и едно 15 години, колку водевме прилично дебата, меѓутоа дојдовме сега во Ќоше. Македонија е дотерана во Ќоше. Зашто? Ете, тој Борјан Јовановски е млад, и ти си млад, и ние постарите. Што да кажеме? Што да кажеме за Македонија? Па имаме од Америка успомен. Ја сум од Егеска Македонија. Па селата и таму што не градностира, што не, мало НАТО, Америка и Англија и Грција, и купишта села. Ние, јас која дојдов кој дете после Слободината 45-67, овде Македонија беше китка. Сето поле беше обработливо. Ме слушаш? Да, ме слушам, слушам. А после тоа која стана колективизацијата, па овија индустриализацијата се уништи. А кој тоа го направи? Македонскиот народ од одгора, тогаш нас ни подкомандуваше Едвард Карвелј, а сега неговиот внук Самуш Богар ни командува од Пржино. И сега што очекуваме ние во Југославија, бевме ромови... Колку си јаки словенците, Богар тука ни е главен. Да, Борјан ми кажува, во Америка, треба да Словенка. Работиме, треба. Како да работиме кога пусто се прави? По економски, по државни, по судски, по сите... Ма кој прави пустош, господине? Сорос.
работи. Кој прави пустош? Да. Кој прави пустош? Ова е добра тема, стварно. Ајде, вака, Македонија, убав збор рековте, Македонија е китка, Македонија е стварно многу убава држава. Македонија е држава која има изворено големи потенцијали, ресурси природни, па го сакати човечки, кадровски потенцијали и се тоа. Мислам, стварно е чудно зошто е, што е проблемот што Македонија не може да биде просперитетна држава и кој тоа пустош прави? Ајде утврдиме кој прави пустош. Да. Јас сум 70 години со Столе многу дебатиравме за Скопје 2014. И јас сум 70 години аналитичар по освободувањето. И знаеш зошто? Затоа што од таква китка Македонија стана не оди сега села дали има по неколку старти села не постоат. Не постои индустрија. Не постои индустрија. Видете, не. Ама добро, што е проблемот? Како треба да го дијагнозата да ја поставиме за да може да лечиме се? Абе како ќе поставиме кога сега таа комунистичка партија правеше пустош во Македонија? Да бидеме ние робови, да извозуваме метали, рудници, дюктилните кажа топилници и кога ќе ни вратат нас назад и го платиме 10 пати поскапо. Робот. Робови не сме. Добро и сега, да останеме, шо е работа? Заврши таа приказка со комунизмот. Како заврши со комунизмот? После селото се индустриализиравме со лесна индустрија, па ни избрка и ја затворија, ги ограбија фабриките, Кирил Гровика, да се ограбат фабриките, да бидеме јака партија. Таа партија. Добро, благодарам, благодарам за јавањето. Имам неколку пораки само да ги прочитам, па после тоа реклами. Посеизда во недостиг на упатства од Гувернерскиот совет е одлучено темата да биде стара, два напред, три назад. Боријане не го тупи уса, само ја шири и ја бетонира својата империја, тоа го прави пред се преку изнојгање на погоден материјал во домицилните држави. Значи, шпионишта смени. Нема, нема тука погледи на Боријан. Токму тоа, два напред, три назеј. Тајте прачање него. Гладни кокошки просто сонуваат. Емисијата е шта би било, кад би било. Еве една фотка која сосема добро ја промовира УСА и патриотите. Добро. Со што гарантира Боријан за неговите ставови за политиките на Трамп? На Трумп? Јас се оградив и на почетокот, реков дека треба допрва да видиме што и како ќе биде, дека се е областта спекулација. Јас не... И се бенди се изјавате на Трамп дека ќе се сврти кон својата земја и ќе ја врати силата. Ќе наметне... Ако сега не беше, до сега не беше силна Америка, или уште посилна да биде, ќе наметне стандарди, ќе остави сите земји сами да одлучуваат за својата судбина. А тука лежи зајакот. Нема мешање кој што сака да си прави во која сака држава. Може би доколку направи така, сите вакви државички кои седат на две столици, една за секојаш, ќе сватат кој курс ќе го фатат во иднина. Изборот е руски систем или проевропски. Значи сега не одлучувате сами да одлучувате, туку вие избирате помеѓу Америка да ве остави Америка за да ве земе Русија. Не знам што ставја тоа. Мислите дека со Русија ќе ви биде поубаво? Ова е специјално за Стојанчо и Боријанчо. Дека со Русија ќе ни биде поубаво? Да. Интересно е тоа, интересна е таа, морам да финам фин повод, таа русофилија. Кога читате... Во моментот читам една убава книга на од Владо Поповски, професорот, кој инаку, нели, советник во град Скопје, ВМРО ДПМН, инаку за мене одличен историчар и професор, за Христо Матов. Он исто така има и други книги напишано, кои се интересни, кои според мене голем дел од тие негови сознанија кои ги има приопштено во книгите не се познати во официјалната историографија, поготово во она што се учи во школото, но Русија, колку што јас можам да прочитам од она што професорот Поповски го пишува, Русија никогаш во историјата не ги подржувала заложбите на македонскиот народ за самостојна држава. Просто не само што не ги подржувала, него и кога се појавувале такви
тенденции, кога тие имале некаква шанса, Русија ги обструирала. То е просто повеќе се фактографија за Србија, да, за Бугарија поголеми. Да, и тоа и професорот Владо Поповски инаку има истражувано во архивите на Москва. Мислам, не е со тоа, криминалци не се формира влада, местото име во затвор. Понатаму, исто човек ја си чинам, исто така. Еве га столета. Помилувани неколку пати. Едните и другите. Се има, само поштени нема. Добро. Татко му на Борјан би требало да не го спомнувате. Бог да го прости, почи напред. Бог да го прости, а веројатно, да, тоа е... Стара тема е. Татко му на Борјана имаше чинам и диплома за соработник. Мислам, стари тема. Не, ама сакам да го искоментирам ова. На Facebook профилот на два обскурни лика кои работат за пропагандата на владеачката партија се појави документ на кој стои името на татко ми дека наводно е илустриран. Такво нешто не постои. Со адвокатот добивме од комисијата за илустрација, добивме документ во кој се кажува дека никогаш не ни имало постапка во однос на тоа лице. Потоа најдовме дека станува збор за друг документ кој е фотошопиран и ставено е името на татко ми. И она што е интересно е што приватната тужба е едно, но се обратихме до обвинителството, бидејќи станува збор за фалсификување на исправа на државна институција, каква што е комисијата за лустрација, и обвинителството како и за X други работи, нели, за некого мајка, за некого маќа, бидејќи не е институција каква што треба да биде според законот, го отфрли тоа како нешто што не име јасно, иако сите факти се наведени во... Без, нема никаков проблем да се утврди за тоа дека станува фалсификат. И тоа е според мене една од, бага како да кажам, крајно мизерните. Јас ги почитувам сите различни ставови, може да разговараме, може да се расправаме, но тој тип на манипулации со јавноста и обиди да се дискредитира некој, стварно не можам да разберам таа злоба во која се внесе во овој јавен простор, зашто во голема мера е заслужна оваа власт, се радевам во заминување. Башов, кој сега зборуваше, вели дека Груевски е на тешки маки, а Заев е на лесни маки, оти се антимакеронско прифаќа, заедно со СДСМ, БРМ, шиптаризиран. Добро. Но, тоа го видовме. Добро. Што е ова, бре, све? Реклами после тоа ќе слушаме сега. Стадион. ПП Аларм. Најдобро решение. Вакцина против АПШ. Ставаш еднаш и цел живот си раат. Контакт телефон 032-397-707. 032-397-727. Стадион. Емисија за твојата вистина. Столе е таму каде што плакеат. Тоа го прочитавме. И кога да им кажам од прилике да го бараат... Златко, за десетина минути. Кога да го бараат? Државата ни е распарчија и разграбија, а малумните овде дискутираат. Боже, сочувај Македонија. Тие само сакаат јазична федерализација и кантонизација, не тоа што вие зборите. Така е, кажете им браво Стојанче и Борјанче. Добро. Ова да не е случајно водителот од Брајчино. Леле аман таа федерализација, федерализирани Суентебрикански држави, Канада, Германија, Русија и многу други. Гледам, пропадна. СФРЖ беше федерализација, пропадна. Што има радио во Америка? Оро Македонско. Мене ми личи по гласот на него. Тој што се јави од Австралија беше тој, не од Америка. Величествено е да гледаш како функционира Америка. Луѓе од сите раси, вери и нации, сите застанати под едно знаме и една идеја. Единствена разлика меѓу луѓето да биде дали тие се добри или лоши и дали си ја сакаат земјата или не. Тоа го нема во другите системи како рускиот, турскиот и слично. Затоа тие системи не се добри и се судени на пропаст.
Историјата покажала дека национализмот е рак за една земја. Америка е земја на слободни луѓе кои доколку се способни имаат за гарантиран успех. Ако го исполни она што го вети Трамп на поинаков начин од оној кој претходната нивна администрација го спроведуваше, ќе докаже дека ние самите го правиме изборот, а овој пат ќе бидеме оставени сами на себе да се одлучиме. За жал, после изгледа ние ќе одлучиме да бидеме националисти и да се делиме на место да одиме напред поумни и посвестни од порано. Мора конечно да сфатиме или ќе се смириме и ќе се прифатиме меѓу себе онака различни, или ќе пропаднеме и ќе изгориме во војни кои на никого нема да му донесе добро. Јас морам да честитам за оваа порака. Добро, Боријанчо, ајде изјасни се за платформата на Рама, тоа го слушнавме. Добро. Боријане, како ви се полемизира со Мавчев и Зерно? Прашање до слушател од Австралија, дали некојаш бил соработник на УДБА, знајно или незнајно дека бил соработник? Добро. Ало? На Боријан три овци да му дадеш, ќе ги изгови. Исто и ти столе, добро. Албанците денес имаат две држави, имаат море и Јадранско, бугарите имаат исто така море и држава, грците имаат една купа острови и езера, го имаат пола Егеј, собствена држава, и сега овие запнале да не делат нас на кои ни остана ова парче земја Македонија. Затоа јас велам дека и ние македонците заслужуваме своја држава. Добро. А со Брајчинско потекло е тоа му бил највисок чин што би го постигнал во село Брајчино. Пушти го човекот да заврши, ти секогаш можеш да се дообјасниш. Гемиджија, тие што живеја по разни вукојебини и кои нема ништо ги избрка, а оние кои имаат нешто и кои беат чорбаджи и после војната. Башка на тоа најписмено ги нив беше оној со четврто оделение. Ете, така беат, такви беа тогашните комуњари. Праше го колку пати доаѓа годишно овде во Македонија, колку пати остава тука, и праше го на која плажа во Австралија се грижи за нашата земја. За слушателот. Добро. Сорос е за крвави сценарија по светот, кајна за Македонија. На ССМ и Сорос не им успеа. Сега во САД ке пробаат украинско сценарија. Во Вашингтон, Мајдан, како се вика некој... Има ли некој поштат таму? Това е веројатно, таму пред Бела куќа. Од Дегиска ме... Праша го колку долари ке дади за Македонија. Препорачите му на слушателот да не гледа вести на Сител. Па нека го истера тој Сорос бе од земјава, ако е толку опасен, ама не верувам дека секе се среди ако го нема Сорос. Тој е најмал проблем за нас. Со една одлука може да се истера од тука, исто како и во Русија, и во Турција, и шо после. Пак ги нема албанците, бугарите, србите и грците да накочат. После како во такси кога се качувате, следи ја другата кола, вози до таму. Ке најде друг непријател, не се секире. Профи новинар не фаќа страна. Тоа е на страна единствено на вистината и на објективното информирање на граѓаните. Боријан цело време беше на страна на Соросите и на СДШ. Сорос, СДШ. А, СДШ, таму тоа ја дада. Добро. Свати. Уште нешто. Сите тие држави кои си ги спомнал се колонизаторски држави. Работата е договорена. Бандата од ДПМН ќе оди во Идризово. Добро утро. Груевски е Македонија. Груевски е психо. Кога ќе се... ќе ги враќа замените Кири. Само малку да осветли проблемот што се тера ако едните формираат влада во Македонија, другите ќе формираат влада во Идризово. И ваквите позиции водат само кон понатамошна конфронтација. А така и специјалната Јанева, Дотори Масло, значи напролет ќе имаме весело, весело. Слепи ВМРовци, нели сте свесни дека Груева, вашиот лидер, се ќе направи достојна власт за да не оди во затвор. Рада Шекеринска, ека е мајката. ВМРО нема да изгуби. Еве ја новата влада. Сигурно ќе изгуби. Добро утро. Ало. Ве слушам. Добар ден, поздрав. Поздрав од Битола. Посебно поздрав и до тебе, Унче. И до новинар. Е сад, две теми. Две дилеми. Ај прво малце за Трамп, нека биде, дажи. Е, вие сте мандатар, формирате влада. Трамп ли беше така? Добро, еве, кажете за Трамп. Ај, сега веш прво за влада. Така. Абе, ние джаве се препираме околу ова формиране на влада. Мораме на порака. Дайте ми еден албанец што толку ќе се залага за Македонија, како што ние бреги браниме албанците.
Дај бе, жити се. Повели, продолжи. Може се, може. Јас сум сигурен дека, дека кога и да е, деца, внуци, прахнуци, ќе се прашат како га сме толку глупи во ова денешно време ние. Ние мислам македонците. Ние ако сакаме да имаме влада, ние имаме влада за, за пола сат. Како? Никако, нигде во светот не е можно да 100 македонски гласови зависат и се уплашени или се оценети од 10 албански гласови. Значи ние ако сакаме имаме влада во, во сето момент, вие македонците. И по, по сите терти, и за Вадинтери, и за сите тие работи. Меѓутоа нашиот тигаат, нашата злоба, не донесе до тоа да шетаме и молиме по туѓи балкони, мислам кај, кај албанците, за да ние формираме влада. Значи владата ние имаме. Нашо значи да имаш 100 македонски е, гласови, чисто биени. И са ние се препикваме кој, кој ќе биде мандатар. Мандатарот ќе ни го каже Грузски, ќе ни го дай понудот, ќе, ќе достои до албанците, дали ја прифати или те или не, тој ќе биде друго прашање. Меѓутоа сега сите, сите вртат околу тоа, дека не слушнале, не било ова вака или не било ова така. Даде сите слушна, ми слушнат, ми виропме, понудата беше таја. Иначе, кој ќе ви дай тебе 70.000 поклон гласови, за ти после да си живуваш со нив? Да речеш, јас на, не реков така. Јас мислам дека е наиво да уште не се преиспитаме на локалните избори, за да сепак се направи, ако веќе не можат тие 100 души да седнат на една маса и во интерес на Македонија, да повлечат една линија и да речат, и не можат албанците да молат да влезат во влада, ние ги молиме албанците со сите тие 100 гласи да, да направи влада. Тој абсурд, што го нема нигде во светот. Нигде во светот. Меѓутоа, наша жалост на Македонија стално била под влијание од некој однатор, некој чадори, некој амбасадори, и не може да го рипниме се тоа тоа. Затоа е толку голема надежда, ке ова денешна гарнитура или, ден, или народ македонски со промената во Америка, дека може нешто успешно може да се случи. Ние единствено сакаме да не ни се мешат, например, во, во нашето работење, да не ни пушат е, политичари да ни ги вртат сказалките, да не ни пушат амбасадори што ќе одат со торта кај Катица Јанева и после ќе, ќе очекуваме да реално да, да ги да, да работи во СЕО. Тоа, тоа се надежите на, на овој народ. Та иначе, дали, дали Трамп лажел, дали не бил, дали не сте бил на збор, па и Заев лажи. Овде во, во Швейцарија каже, едно се врати на митинзите, на следната му казваше друго. Му фалеше нешто? Не. Ама сега го фаќаме ние, Трамп зашто рекол така или зашто не рекол. И на друга страна, никако не ми е јасно, зашто толку сега медиумска помпа, да, зашто да, односно, шо ќе направил Трамп? Никогаш не имаме ваква помпа околу изборот на рускиот председател. Шо со исто влијание е, и може и многу поголемо. Никогаш толку не обрнуваме внимание. Меѓутоа сега едната страна се надева на некое попуштање во таа надворешна политика, а овие другите, ево како Бојрани, како сите други новинари, те паричките ги болат. Дилемата е што ќе биде со Сорос, да не се лажиме са тие дали ќе направил вака или ќе направил така Трамп. Големи пари за вртија во овие... Благодарам, поздрав! Добро утро! Другата линија. Ало? Севека имаме политичари кои не се плашат од судови и од полиција, севека таквите политичари не се појавуваат на судски рочиста, а се уредно поканете се додека до тогаш ќе имаме куртом држава. Македонски народ со бугарски пасош дал заклетве дека е бугарин со, се, со цело негово потекло. Боријан че срце, Боријан лидер, кој ја уништи Македонија и разграба имот спечелен во комунизмот, само комунистите. ВМРО на власт е 10 години, а пред тоа СДСМ. Што направи СДСМ и што ВМРО, мислам, во индустријата? Боријан за председател, само за Тунгузија. За криминал ке се одговара, ама да, се, да си против Македонија, да ми шириш тука некоја лажна демократија, дај бе, беге. Русија секогаш е на страната на Грција. Добро. Ало, анти-НАТО, читај што пишувам. Тие држави се федерализирани. Зошто се плашите од нешто кое е веќе инсталирано во државата, тоа е федерализација, само што не е официализирана. Ако гледаме што се случува во Западна Македонија, е рамно на федерализација.
Прашање да заборијам, дали се најде креаторот на аферата со Венецот? До каде е таа истрага? Не, нема никаква истрага таму, немал. Ја, колку што знам, истрага која се прави, треба да те прашаат, да дојат полицијата, викнуја да те прашаат, и некој се заканувал и да ги интервираат, да ги анкетираат комшиите, да прашаат нив дали виделе нешто и така натаму. Така што, не, таму не постои. За жал не постои истрага. Гуревизмот е рак рана. Гуревизмот, ама ќе бидат поразени. Одам да си пуштам некој порно филм со милф. Ми се гади од емисија. Со купени гласови на шиптарите пак не успеавте за малку, нели, ама за 1-0 си е 1-0 победа. Новинарски пленумци во одбрана на Борјан. Сега мешат и по теста фамилија. Албанка е сопругата на Борјан. Тоа јавна личност е сопругата на Борјан и тоа не е ништо. Македонија у сјени Америчкиот проекта Велики Албанија. Прашање до Борјан, зошто сега ја промени плочата и почна да размислуваш како објективен новинар, дали е тоа поради вчерашната инаугурација на Трамп и светските очекувања за контраофанзива на антисоросоидите, па сега им фуфка, односно буфуфка? Не знам то што тоа сум променил од вчера, не знам, но кеска кога што знам, спијам нормално, не знам, се случило нешто потребно, ама вака ја не можам, кај мене не гледам никаква промена и не знам од што ми се плашене, од ова што се соросоидите, сега Трамп што ќе отвори војна, ќе го стави во затвор Сороско, кај нас тоа што се расчистува со политички непријатели, како што Груевски направи со Велија Рамковски, не оди тоа така. Така што, не, мене мирна ми е совеста, немам никакви стравување, ниту пак имам некаква промена на мислењето. Размислувам онака како што сум размислувал и во 90-тите, се разбира, еволуира секое мислење, но во однос на принципите и на контекстот, на принципијален, нема никаква промена. Затоа и можеме да зборуваме, например, за СДС. Ако некој го критикувал СДС, јас сум му честувал кога СДС бил критикуван, кога бил власт. И да ви кажам право, баш би сакал да дојдам, да дојдат пак на власт и да и повторно да влеземе во еден таков однос каде што ќе можеме да ги критикуваме. Дај може Бриски да беше 10 години и што? Апаш, Заев, никогаш не бил премиер. Го боли Трамп за нас македонците, исто и Обама, а за Путин јасно е како ден, за Путин ние сме Срби. Праша го слушателот како може во владата и во парламентот да има аболицирани пратеници. Треба прво да се расчисти со нив, па после тоа да им се дозволи да влезат во парламентот. Море, сите запнале за Штрумфот, за Трумп, Трамп, а никој не збори за Меланија, нашата кутра Словенка, заврши во тој бел свет и сигурно тешко се снаоѓа. Добро утро! Ало, ме слушате? Да, ве слушам. Добар ден, да ве поздравам сите во студиото. Најпрво тебе, Столе. Мислам дека се ме познаваш по гласот. Били, веќе не, амбасадор, си поднал неоповликлива оставка после инаугурацијата на Трамп. Да, и го поздравувам, Стојан Јовановски. Мислам дека е одличен новинар. Добро ги кажува работите, фер новинар, не Латас може вода да му носи и овие од ТВ Нова телевизија. Не мислам на неговиот портал, туку на знаете која телевизија. Сега сакам да кажам вака. Влада Груевски Ахмети не може да се формира, бидејќи албанците, грото албанци се против таква влада. Ја имам сознание и разговори со албанци. Албанците не сакаат да влегуваат во влада, бидејќи во предизборната кампања многу лоши работи Груевски кажа за албанците. Заев има поголеми шанси. Но сега ќе сакам Борјан Јовановски да ми даде едно негово мислење, што ќе го искажам. Дали Борјан Јовановски се согласува до председателските избори 2018, мислам дека се, кога ќе се бира нов председател, тогаш да има предвремени парламентарни избори, а до тогаш да влада е експертска влада, еве ке и минатата сабота спомнав, да биде универзитетскиот професор Гордана Силјановска за премиер, Денко Малевски за надворешни работи,
Павел Трајанов за внатрешни, за финансии Гошев, а за социјала и труд Зоран Витанов. Дали таква работа е можна во Македонија, сите партии да функционираат и таа влада да биде вон од партиите кои немаат претеници во собранија, како првата влада на Никола Клисев 90-те години, да стабилизира Македонија, да направи некои приближувања, например, овие недовршени работи со Пржинскиот договор, да се продолжи мандатот на Катица Јанева. А ова знаеме дека ВМРО ќе одолговекува до 29 јануари, плашејќи се да не заврши во затвор раководството, бидејќи знаеме во март, некаде средината на март, истекува рокот на специјалното јавно обвинителство, што значи дека они тоа им е стратегија, или на брзи избори, второто, што мислам дека ако бидат со локалните избори, пак ВМРО ДПМН и ДУИ ќе направат фалсификација. Благодарам, благодарам. Добро утро, друга линија, Боријан Повели. И многу известно дека ќе има предвремени избори, оваа влада која и да е, ќе мора да работи, да биде посветена на имплементација на ургентните реформи, така наречениот документ на Прибе, кој подразбира враќање во нормала преце на владењето на правото, продолжување на мандатот на СЈО се разбира и непречена работа на судот за да може да се расчисти оваа афера, за да излеземе од овој галиматија со околу тоа дали не прислушувале странски служби или тоа некој го праве во чисто негови дневно политички и партиски интерес. И експертска влада, како што знаете, во раните 90-ти имаше, бидејќи беше поддржана од сите партии тогаш во парламентот, сега не гледа можност за такво нешто, бидејќи суштински се разликите меѓу ВМРО и останатите партии, бидејќи ВМРО ДПМН, како што знаете, има голем проблем со генерално со реформите и препораките за имплементација на ургентните реформи и оној список на реформи предвиден од Прибе, она што сите го посакуваме да на страна Прибе и Европската Унија, нас е навистина потребно да се врати во некаква нормала владењето на правото. Инаку добро би било да се формира експертска влада, зошто да не, но и добро е да има консензус во државата, особено околу работи какви што е се владењето на правото. Но кога го изгубиме консензусот и на тема владење на правото, тоа е стварно индиција дека ние имаме сериозен проблем кој е, мислам, многу поголем од политичкиот и влегува во сферата на, како би рекол, ментални, културолошки проблеми. Добро утро! Ало? Ве слушаме, повелете. Немаме слушател или не може да се вклучи? Добро, имаме анкета на тема што би направил ако сум мандатар? Да ги слушаме Сејаден Джазаири од Арт Телевизија и Саша Димевски, новинар колега од МИА. Стадион. Поаѓајќи од последниве средби на лидерот на ДУИ Али Ахмети со председателот на ВМРО ДПМН, мандатар за формирање на владата, како и средбата со лидерот на социјалдемократите Зоран Заев. Мислам дека за сега е рано да се зборува, барем до идната недела, за тоа кој ќе биде иден премиер, кој ќе ја состави идната влада, токму поради сето оно што им предходеше на дискусиите за формирање на владата. Имам предвид парањата на албанците и одговорот од страна на ВМРО да помене негативниот одговор, како и последната средба помеѓу првиот човек на ДУИ Ахмети и неговиот колега социјалдемократот Зоран Заев. Поаѓајќи од албанска гледна точка, мислам дека
ќе ја формира владата таа партија од македонскиот блок која ќе ги прифати барањата, односно предусловите на ДУИ, кој ги има и ја има и поддршката и од двете коалиции на албанците, коалицијата за албанците предводена од Јадин Села и од движењето БЕСА. Поради ова, сметам дека рацете на лидерот на ДУИ, господинот Ахмети, сликовито речено некако се врзани и ќе треба да обстои на барањата кои се поставени како услов, предуслов. Дали веќе сте размислувале кога би се формирала влада, кои според вас се најдобри кандидати за министри, може би за премиерското место, за председател на собрание? Без оглед на тоа кој ќе формира влада, каква ќе ни биде таа влада, мислам дека е последно време во Македонија да се инсталира една влада која ќе зрачи вредност, значи која ќе има за единствен критериум така наречената меритократија, односно на секое министерско место да им се најде човек кој ќе ја води, кој ќе раководи, а не на некој човек да му се најде министерство. Така. Добро, и сосема за крај, бидејќи во живо гостин ќе ни биде Боријан Јовановски, имате ли некое прашање што би сакале да му поставите? Па, предпоставувам дека и Боријан ќе одговори на овие прашања. Што мисли Боријан, дали и како ќе се официализира службената употреба и на албанскиот јазик? Вака. Ајде, слободно. Вака би било. Што мисли Боријан? Стадион. Емисија за вашата вистина. Многу брзо, може би до крајот на годината, повторно ќе мора да се земјата судри со организирање на нови избори. Имаш ли некое твое лично размислување кој како би требал да ја формира владата? По моје длабоко убедување, владата треба да формираат партиите кои се подготвени да одговорат на предизвикот што се вика извештај на Приве. Ако сакаме Македонија да излезе од оваа кал во која што е веќе неколку години, не само две години, него неколку години, особено во делот што за мене како новинар е многу болен, слобода на медиум и слобода на изразување, правна држава, функционирање на правната држава, тогаш ќе мора да таа влада формираат партии и луѓе кои се подготвени сериозно да засечат во ова болно ткиво македонско. И во делот на судството, и во делот на медиумите, и во делот на организацијата на државата. Дали сметаш дека постојат некои кандидати кои што се најдобри за овие што се повиталните министерски места, како например премиер, председател на собрание, може би министр за надворешни, внатрешни, финансии и така натаму? За делење на министерските функции си се надлежни партиите и мандатарот кој да биде. За мене, како фигура која што во моментов е многу искрено прифатлива и како да кажам, да биде во можност да ги смири, да ги спои овие големи различности во земјата, е академикот Абдулменад Печеки. Значи, немам никакви резерви дека тој човек може да одговори на таа позиција да земјава во овој, би рекол сега, транзитиски период поради распоредот на силите што се во парламентот, што ќе бидат во парламентот и што се во земјата, дека би можел да одговори. За позициите на спикер и на министри, искрено не сум размислил, и во дадената ситуација тоа е и релевантно, бидејќи поголеми се проблемите и поголеми се предизвиците отколку да се занимаваме со персонални решенија. Стадион. Гледайте радио на канал 77.com.mk /YouTube. SMS контакт 142-177. Седин Джазири и Сашко Динески беа тоа. Ги слушате мините размислување на тема што би било ако сум мандатар, што би правил јас. Столе, бидејќи не може да се добие моја ставка, го напишам. Мислам дека сега за сега на Македонија е потребна стечена влада. Интересен термин. Боријан, стечена влада. Зошто ние треба да се солидирам, да се стабилизираме најпрво,
на кого што колку му должиме, па после тоа да видиме колку ќе биде. Има некој има некоја смисла ова до сега што се случи во Македонија, стварно наликува кога е во стечај, имајќи во предвид задолжувањето кое надмина 50% од бруто националниот приход. Ако видите што се случи со институциите, она што многу многу експлицитно го формулираше Европската комисија во незиниот извештај кога вели заробена држава, тоа е баш треба стечајна влада. И стварно би било решение за Македонија најдобро во некој нареден период од 2 години да имаме стварно експертска влада зад која ќе застанат сите партии, како што беше на почетокот на 90-те години со владата на Клјусев, за да се врати државата во некоја нормала, во некоја базична кондиција да може да застане на нозе. Така што да се вратат, да се биде предавник, бев, предавник останав, ајде. Предавници бевте, предавници останав. Добро, тоа. Боријани Столе, дайте коментар, сега само треба да формира влада со ДУИ, така ќе биде ослободена администрацијата од тортурата за присилно гласање, во тој случај ќе има избори до крајот на годината, ете тогаш ќе видиме ДПМН колку пратеници ќе добијат, веројатно околу 25. Добро. Прво попис, па промена на изборниот модел, една изборна единица со отворени пропорционални листи, па формирање на независни судски и полициски институции. Без овие почетни чекори Македонија не може да оди напред. Да. Боријан за експерт во експертската влада. Само така продолжи, заговара истечена влада и потоа прашува зошто луѓето те сметаат за предавник и забеган. И Столе не ојда да си молчише по-добро. Сите министри премиерот, да го ставиме ова. Ало, добро утро. Ќе продолжиме со прашањата за од Саше Димески, честитки за роденденот на нова. Хала. Дали е можно новинарството во Македонија да се врати во некои времења како во 90-те, кога вистински новинари се занимаваа со дејноста? Но добро, ја не сум нешто толку многу носталгичен по 90-тите и за квалитетот на новинарството. Тогаш, како што знаеш, Соле, и ти, исто главен камшик по новинарството беше Мирка Велиновска, исто како што е сега, само што тогаш беше од другата страна. Така. Имаш убави периоди новинарството во 90-тите. Морам да признам дека тие периоди коинцидираат со владата на Љупчо Георгиевски, 99-2000-та, еден од позлатните времења за македонското новинарство. Барем јас така го доживам, сега може да дебатираме на тоа. Инаку јас мислам дека новинарството може да се врати во многу подобра форма и тоа многу брзо, затоа што во меѓувреме во овие 10 години благодарејќи нели на разни странски пари, соноси и така натаму, многу новинари, многу млади новинари успеа да се едуцираат, да стекнат искуства на сериозни школи по западот и по разни релевантни сериозни медиуми, и тоа се имате една генерација на новинари, нашата Сашка Цветковска на пример, па и на други новинари, на група цела во која е во Радио Слободна Европа на пример. Тоа е една генерација на новинари на која за жал се уште и се нема дадено вистинската шанса во мејнстрим медиумите, како што можете сами да, како што и реков ова, Сашка работи во Нова, која е нели соросоидна, не знам, Срджан Маре работат во Радио Слободна Европа, која е медиум кој е платен од Соединените Американски држави, нели? Така што има многу новинари, квалитетни, вредни новинари од помладата генерација, средната генерација, па и постарата генерација, само треба да се врати елементарната слобода, што би се рекло, која никогаш ние не сме имале некоја голема демократија во медиумите во Македонија и генерално во општеството, но сме имале некои пристојни демократски стандарди освоени, и штом се вратат тие, мислам дека нема да има проблем новинарството да се врати во некоја
добра кондиција. Од Твитер малку, барем албанци имаат некаква платформа околу тоа се сплотини. Околу која се сплотини. Од дуј единствено прифатлива платформа би била нафтена платформа, би била и во Шипковица. Ова што го бара албанската платформа е еднакво на лудост, реално, ако некој го исполни, никогаш повеќе нема да дојде на власт. Мојата платформа има една точка која гласи санкционирање на криминалот во изминатите 25 години, така ќе се решат останатите проблеми. Сега само час поскоро да се изјасни за фашистичката платформа спремена во Тирана, тоа го чека 351 македонци гласачи на таа. Може ли што јас? Албанците имаат платформа. Може, да. Треба да ја викнат Ирена Ристик на Златна Вуамара да у стилот на Мерил Стрип се расплаче од екзалтација кон албанските платформи. Ова е прав. Добро, за не, околу, да, околу платформите. Да. Албанците имаат платформа... И Дорбан има платформа за коалиција, финансиска полиција. Нам бејте шо му пуштија. Платформа, албанците си направија платформа. Тоа може ние да ја критикуваме, може да зборуваме, нели, таа е предмет на дебата, окей. Она што недостасува е платформа на македонците. Се ни, тука на, нашиот проблем е нашата, тој интрамакедонски проблем, таа поделеност. Ние треба, може ли ние да создадеме платформа, ние не можеме да се договориме околу, да постигнеме консензус, сакаме ли држава која има владење на правото, или сакаме држава во која партијата владее. И таа е таа која ги раководи институциите според незиниот терк. Значи, мислам дека проблемот е интрамакедонски околу договор, консензус по елементарни прашања. Бидејќи мене ми се чини дека сме поделени, станува збор за длабока поделба меѓу луѓе кои сакаат авторитарен режим, една партија која располага со вистината, една партија која има право да каже што е вистина, една партија која има влијание и го раководи судот и сите институции, и од друга страна една јавност која сака во Македонија да види дека живеат оние демократски стандарди на развиените западни општества кон кои се стремиме, а тоа покажува и фактот дека сите ние, колку што можеме, се обидуваме да заштедиме по некој динар, за да на крајот од денот, од нашата животна приказка, го испратиме нашите деца во некоја, што знам, во некоја, дали ќе биде тоа Холандија, дали ќе биде Белгија, Шведска, Данска, Англија и така натаму. И се е прашањето, зошто не можеме да воспоставиме консензус тие вредности да ги имплементираме во Македонија. Да. Е таа платформа и тоа е проблемот кој ние го имаме во Македонија. Немаме ние македонците платформа, албанците направија платформа. Македонци објавиле рад Сорошу у Скопје, основан покрет за десорошизацију Македонија. Тоа, која не булоза е, тоа не... Боријан е интересен лик, беше портпарол во на десен председател, Бога го прости, Борис Трајковски, а е... Школски и со Мијалков. Да. Точно ли? Точно е. За портпарол знам, за Мијалков. Да, Школски сме со Сашо, бевме многу добри пријатели. Јас имам многу бави спомени од нашите дружби во гимназија, во средна школа. Ова кој ќе го беше слуш... добар, мислам, стварно беше другар. Ај, па што му се случи сега? Ако... Па, не, појма неам. Тој веројатно го прашате него. Не знам, не знам зошто јас... Или премногу беше во девека, 10 години и веќе голем период на тоа. Ке споделам нешто, стварно ке споделам јавно, не знам колку е тоа, може би правилно или не. Ја, со Саш имавме една средба, ако не се лажам, некаде 2008-2009 година, кога почна да забрефтува овој, како да кажам, антиквизацијата, бркање на и пронаоѓање на надворешни, внатрешни непријатели на државата. И во тој период почна таа една хајка против мене, она што е присутно, која денеска е ескалирана и кулминирана до овие размери, што секој а Боријан предавникот, да го знам, добро, нема врска, значи. Нема, ако ќе слушам сега дека си Школски, дека си. Не, добро, нема врска. Мијалков ќе престане, мислам дека нема веќе. Не, добро. И на Сашо тогаш му реков, кратко се видовме, многу не пријемни некој беше, не се сеќавам што беше. Здраво, здраво. Му викам, те молам, бидејќи знаев дека
беше очигледно, како што е очигледно, дека овие медиуми, јанковци, миленковци, латасовци, се под нивна целостна контрола. И они ја започанели таа хајка против мене и други луѓе. И знам дека на Сашо само му реков дека не е тоа добро, не, за сите нас, мисла, фино е, да, очигледно стана, очигледно дека ставовите се повеќе и повеќе се разидуваат, поготово кога почна оној проект Скопје 2014-та. И побарав, ако може, тоа се смета за услуга. Побарав од него да ти тоа се стиша, ако може. Бидејќи му го знам влијанието врз Латасе и компанија. Како да ви кажам, не ми рече... Што знам, не ми може да се да го парафризирам, но нешто во стилот дека не е он тој кој тоа... То слободно новинарство. Да. И тогаш мислам дека тоа што било другарство веќе почна да се така релативно. Добро утро! Слушателу! Ало? Знам дека... Ало, повелете. Ало? Ве слушам, повелете. Слушате, значи, а? Да, слушате. Ало? Ве слушам, повелете. Е, морет, ако не дозволувате на слушателите да се доискажуваат, повеќе никога ще има да го пуштаат стадион и канал 77. Затоа, ако сакате на 2 минути 3, оставете ме за да се доискажам. Много е 3 минути. Минута и пол има, дајде, 2 минути. Ајде, мерете. Така се е. Во Македонија влегуваат многу гадни крвави пари заработени од шверц на белоробје, црнороблје, дрога, оружје, не знам што не знам. Бубрези. А некои ги земаат тие пари во Македонија и гласаат за. И така тие немакедонски гласови, што се случи во Македонија, немакедонски ја увачи на ова ваше радио, нема македонски водители, нема македонски гости, нема македонски политичари, па се врнат сите тие, нема македонски со тие пусти, гадни, лоши пари, само за да доат до пари. Е, затоа ќе аз нема оваа наша нација и Македонија, сега дека има такви слушатели, такви водители, такви политичари, такви гази, пошто ова една фамилија и тие се радиуси, не велам дека не се, ама една дивизија беа многу повеќе. Кажете ми, влада, кој ќе формира, како ќе формира? Тоа е прашањето. За владата, вие сте мандатар. Кој ќе ги ставите министри? Кој ќе оставите за земјоделие? За внатрешни работи? Јас би ставил секој онове кој е за доброто на Македонија. Е, кој е тој де секој? Немајте со флоскули. Секој оној. Сите се, кој ќе опрашате, секој ќе каже, јас сум за доброто на Македонија. А бе от такви лажачи преко глава ние веќе не ги гледаме... Е, кажете ми, кој не е? Еден кажете, двајца, тројца, од вашето село, вашиот град. А бе, не сакам да спомнувам никој, не сакам да спомнувам никој. Јас ги делам луѓето на добри и лоши. И луѓе, и политичари, и новинари, и водичари на добри и лоши. Има ли добри, еве, Борјан, добар ли? А бе, добри сте сите, бе. А бе, добри сте сите. Јас да ме си Петар Румчо не доста им реко, треба 100 грама на Сибир. Како? Абе, безповратна карта. Сите што се многу добри, за Сибир треба да си одат. Во Македонија, златна Македонија, златна нација, златна култура, злато човештво, сошиво, се сака некој да наруши. Дали Сорос, дали Морос, дали Корос, важно и тука помагаат и од надвор помагаат. Со векови, не со десени, со векове веке. А зашто тој Сорос сака да ја руши Македонија? Ајде стара, расчистиме со тој Сорос, шо е работа? Зашто он сака да ја уништи Македонија, господине? Абе, Панчаревско дете, нема да ме прашува за Сорос. Знам и Сорос кој и вас не знам, и што не знам од каде што и како. Немојте добрите и лошите, ако знаете да се дворите, мисля дека и вечера сите, не знам ја, пара 24 не го пуштам, целма не ја пуштам. Ако стоје порта да води месијата, никога ще ме да ја пуштам. Ама кој сака да ја сруши Македонија од надвор? Зашто мисли дека некој сака од надвор да ја сруши Македонија? Зошто би ја рушил Македонија? Зошто не гледа Телма и 24 вести не знам, не се Сорос. Добро утро, повелете. Ало? Ве слушам, повелете. Ам
анкетата тогаш да ја слушаме. Ми остана уште Александар Пандов како мандатар. Како тој ќе се однесува, што очекува, кој да биде министер, премиер, кој очекува да биде. И после тоа Искра Печеска. Александар Пандов. Е, што ле, на Сенјо Джезаири му должам одговор, како ќе се... Джезаири, едно прашање беше тоа, а уште едно има, што после тоа ќе го говори. Не, да, ма, тоа... Ако се оди на избори, дали сега само би го сголемил или би го изгубил бројот на гласови што го доби од албанците. Стадион. Емисија за вашата вистина. Со преговори помеѓу победниците на со двете победнички партии во македонскиот и албанскиот блок, а тоа е ВМРО и ТУИ. Моите информации дека се дека тие разговори се започнати и по моје уверување ќе се постигне за добробит на Македонија и македонските граѓани, ќе се постигне договор помеѓу ВМРО и ДУИ. Дали ќе учествува уште некоја плюс албанска партија, тоа не би знаел сега во моментот за да кажам, но за очекување дека тој таа влада ќе биде договорена. Така. А што со поставените услови, од кои што како што велат не отстапуваат? Така е. Таму јас колку што се сеќавам има 4 услови. Ако ги ставиме на страна пристапувањето кон ЕУ и НАТО, кое што е со подршка и од ВМРО и од ДУИ, остануваат уште двете останати. Првото јас би го искоментирал, тоа е СЈО. СЈО поготово со последнава одлука за откажување од случајот Пуч, за кој што според мене и беше формирано СЈО и беа формирани и беа изгласани тие специјални јавни обвинителки, да ја отстрана дилемата кој дали повторно, односно не дали дали кој, него дали повторно господинот Берушевски, како и во 2001 година е човек кој што ја направи оваа политичка криза. За жал тоа ќе биде одложено на некој одредено време, но пак после ова јас па повторно ќе кажам, мислам дека не постои никаква дилема дека оној рок, верувам дека ќе биде испочитуван, кој што им беше дозволен на СЈО, после тоа не гледам ниту една причина зашто ВМРО би гласал било што, некакво продолжување, и мислам дека од тие причини јасно име на ДУИ дека и да направат со било кого коалиција, дека сепак ВМРО е тоа кое што мора да го гласа продолжувањето или било што да се прави со тоа СЈО, и мислам дека јасно име дека нема да најдат подобрување по тоа прашање и да се договорат повторно, ќе речеме, и со друга партија. А пак околу официализирањето на албанскиот јазик во ова, мислам дека постои расположение, она што може во рамки на законот, да се доработи тој закон за употреба на јазици, и тоа е оној максимум што може да се постигне. И за таа работа, јас колку што знам, и господинот Груевски и сите челници на ВМРО недвосмислено искажа дека не постои никаква шанса за промена на уставот, некој начин би било спречено. Од тука мислам дека господинот Ахмети е рационален, мудар политичар, и дека ќе искористи она што може во рамки на сегашните услови, политички услови кои што се во Македонија да биде. Сето друго е, мислам дека во сферата на научна фантастика, сите други комбинации. Стадион. Формулата не е нешто кој знае каква, таа е едноставна. Политичарите треба да ги надминат разликите и да седнат да се договорат што со оваа држава, докаде кој колку може да попушти во своите барања, но компромис во секој случај треба да има. Лично сметам дека треба да има широка коалиција, или ако сакате да речете техничка влада, се едно, тоа се веќе детали за кои што треба да се разговара и преговара, во која што ќе учествуваат сите партии. Зошто? Затоа што кризата ниту почна вчера, нити па ќе заврши утре. Секој политички субјект во оваа држава ја сноси својата одговорност на свој начин. Се разбира дека власта тука има најголемата одговорност, меѓутоа ниту еден друга политичка партија не треба априори да ја отфрли одговорноста од себе за се тоа што ни се случува. Па во таа смисла, затоа треба сите заедно да бидат во таа некоја влада која што ќе постави приоритети, јасни цели,
како да се излезе од овој ќорсукак или вамбисот во кој што не втурна политичари тако сакате, и да се почне да се работи, ќе биде макотарпен процес, ќе да почне да се работи, да најдеме начин како да се излезе од овој ќорсукак, па после партиите нека се јабијат својата партиска битка на некои следни избори. Има ли Искра некакви лични размислувања кој би требало според сите параметри да ја формира владата, или? Во суштина Уставот на Република Македонија е јасен, треба влада да формира оне што ќе гарантира дека може да обезбеди мнозинство во парламентот. Дали си размислувала на тема кои се најдобри кандидати за идните министри, за иден премиер, за иден председател на собрание, да речеме за овие виталниве министри за надворешни, внатрешни, финансии? Се разбира, јас веќе правам дури некои така мини интервјуа со, еве да кажам, најстурените политичари во секој од партиите, но од она што до сега го имам како резултат или како нивни одговори, на реално е дека секој посакува да биде дел од некој си кабинет или да биде министер, заменик министер, во смисла на позиција каде што се одлучува и се носат важни одлуки, меѓутоа никој од нив неке да каже дали себе си се гледа таму и дали би послушал партиска наредба доколку му биде дадена задача да биде министер или заменик министер. Во секој случај лично сметам дека во партиите има луѓе кои што може да ја понесат одговорноста и товарот што ќе биде на нивниот грб, се едно за кој министерство станува збор, но сепак тоа е работа на партиите и не би сакала да шпекулирам, но во секој случај има луѓе. Се разбира, со чисто досие, беспрекорно, за да може тој човек да има интегритет, да почне да работи на излегување, ќе повторам, од овој ќорсукак. Стадион. ПП Аларм. Најдобро решение. Вакцина против апаши. Ставаш еднаш и цел живот си раат. Стадион. Боријан, не се нервирај кога народот и слушателите го споменуваат името Сорос. Оти Сорос демек не мразе, а ние сме со ја, ние сме многу јаки, затоа сакаат да не растурат. Добро, не се нервирам кога се споменува Сорос, ама са, кога веќе се спомена, кога се наметна таа тема од нигде, никаде, дај да ја разговараме, тоа само сакам да. Тоа е тоа. Пандов излези сочувство за вашиот татко, за Метеј Варовски, и прашање ви постави по инаугурацијата на Трамп, кое е мислењето на Боријан во врска со Сорос, бидејќи Боријан е еден од најекспонираните што добива пари, тоа многу пари од Сорос. Сега го кажа тоа. Фух, од кај да фатам ова, значи тоа со инаугурацијата на Трамп, ја не знам, само не можам да кажам дека инаугурацијата на Трамп, барем моите сознанија се такви какви што сте, може нешто не знам, но не верувам дека тоа што Трамп од вчера е председател на Соединетите Американски држави менува нешто драстично и во однос на позициите на Сорос. По тоа прашање мислам дека Сорос не само што мислам дека ќе ги интензивира своите активности, имајќи во предвид на негова колумна објавена неодамна, каде што изјавува дека граѓанското општество генерално, она идеја за која он се има посветено скоро целиот живот, отворено општество, таа една либерална идеја, дека таа е нападната и е во опасност. И мислам дека Сорос ги интензивира неговите активности во таа смисла, дека наместо да се надева дека ќе биде затворен Сорос, сега парите што стигаат така што ќе биде катализатор на општо генерално на глобално ниво. Сорос со таа активност ќе продолжи. Сега може би Пандов има нешто друго, некој детал кој јас не можам да го видам меѓу редови во неговото прашање. Што се одесува дома до најекспонираниот платен од Сорос? Не знам што е најекспониран, во која смисла најекспониран? До новинар сум, работам во медиум, ние новинарите сме експонирани јавно. А ова најплатен, еве, јас пак и на оваа емисија и бев и на 24 вести кажав, нова веб порталот е формиран со 50.000 американски долари кои ги добивме од канцеларијата на Сорос во Лондон за да го направиме порталот. Со тие 50.000 долари, ако се тоа не знам колку огромни пари, ние направивме вебсайт
кој ги спаси кариерите на многу добри колеги новинари, како што се Билјана Секуловска, Менче Точи, Сашка Цветковска, Маја Ивановска, е добро да се придружи. Но една група на новинари кои буквално изгубивме работа и можност било што како да работиме во Македонија кога беше затворена А1, а владата по затворањето на А1, што беше за мене шок, тргна да се пресметува во поединечно со секој од нас кој бевме. Може како странска во... инвестиција, вработување на луѓе. Зошто тоа е предавниќе? Да, еве сеа, и сеа, зошто стоја тука лошо, повторувам, за тие 50.000 долари кои најтранспарентно се дадени од Сорос, никој никогаш не ми дигнал, не ме побарал на телефон или на било кој начин да побара од мене да ми каже дека ова и ова треба да се објави. Кучиме, меѓутоа, после... Па, бебе, би сакал со Србом. Не, не, ми пушти порака дека зафате нешто, требаш телефонски да се па... јави, меѓутоа, нивните забелешки, колку што ги читам во последно време, на оние кои што нели се борат против Соросе, не дека даваат за медиумите, току дека се мешаат медиумите, односно тие што ги добиваат нивните пари, нивните протежаа дека критикуваат владата. Не стана. Се мешаат во политика, стануваат политичари, а тоа не е како принципот. Кој станува политичар? Значи, ние е нова е посветена и добивме и награди на Сашка Цветовска растури со истражувачките сторији кои никој до ден денешен не успеал да ги демантира. Се што е тука проблем? Тоа на нова, на некои други луѓе. Да, а, добро. Добро утро. Или добар ден веќе. Ало? Повелете. Добар ден. Поздрав до Столе. Одамна не сме се слушнале. И ме похваривте денешната емисија на некои слушатели со вашето, со вашиот гостин. Мислам дека... Ало? Ве слушам. Али не слушате, добро. Мислам дека на некои... и не покварите емисијата. Сега, изнега вас буруете само вие и вашиот гостин Боријан Јовановски, поздрави до него, во сцена како новинар. Темата ви е формирање на влада. Со Трамп или без Трамп? Тако да ја формираме. Трамп мандатар. Како мандатар? Па не знам, влада тешко дека ќе се формира сега, затоа што силите се такви во парламентот. Но се чудам на опозицијата, зошто дозволува ова да се развекува. Ја узурпира првата седница на оваа влада, јас ке говорам за други работи, значи ја узурпира првата седница да ја води по устав, како е дефинирано, избран законник, најстариот пратеник, избран од овој парламент. И сега, имаме министри кои се пратеници, не спои со уставот да биде и пратеник и министер, ма се вадат на преодна влада, едно друго владата додека не се избере. Сите избрани министри што се за пратеници, веднаш треба да се тргнат од министерските места или да се тргнат од пратеничките места. Значи, не знам опозицијата зошто дозволува. Одитно, најитно треба да се закаже седница и да се избере можен председател на собранието, кој ќе ја преземе улогата више на собрание, зашто со ова одолговечување партијата, главно да запомене, има сосем други цели. Затоа ова се е очекувано од нивна страна, дека вака може да дојде. Затоа изгласале некогаш дека стариот председател може да ја свика, да ја води седницата и тоа за да... да а може да го промениле деловникот. Имаме слушател на другата линија кој што сака со вас да разговара. Добро утро. Може, не е проблем. Повелете, ве слушам. Много слабо ве слушам. Јас слушам многу добро и всушност тоа што сакам да го прашам слушателот, тоа е прашањето што сакам да му го поставам на Боријан, ама ме прекина. Тој добро, сега една минута да не должиме. Во основа и по дебатните си на телевизија, едно 5 минути упорно се напоѓа дуј, дека се криминалци, дека се тендер браќа со
со ВМРО, дека се невидени хостапери, дека како такви не треба да постојат. И одно после следната минута, например, некни Ордановски, ти вели дека СДСМ е најлогички да направи коалиција со ДУИ. Е са прашање до слушателот. Дали ти се согласваш со ДУИ, такви отрнети, како што ви кажувате, дека се никакви, дека украдили огромни богатства? И дали се согласвате да направат СДСМ со они влада? Ето тоа те прашам најосново, затоа што најцрните што ги кажувате, ДУИ, треба сега ги молите, на колење ги молите упорно 3-4 години уназад, обетјавајте му премиери, председатели. Добро, добро, прашањето е тоа, немаме уште многу време. Повелете слушателот на другата линија. Да му одговорам, би посакал. Да, кратко, ајде. Ја си тој имам се дуел на ова, на ова. Так, ја се сложувам и ВМРО да па мене нека направи владата. Мене не ми смета. Некој да направи влада. А има една друга забелешка, зошто ВМРО ДПМН и СДСМ да ја направи влада? Нека направат ако имат идеолошки, значи допринни точки, нека направат влада. А кои се идеолошките допринни точки на ДУИ со ВМРО или на ДУИ со каква идеологија има, економска, каква е програмата? Затоа што видите, ако ДУИ сега коалицира со СДСМ, а досега коалицирала со ВМРО ДПМН, ВМРО ДПМН е десна партија, рамен данок, исти данок за сите. СДСМ вели социјал-демократска идеологија, агенда, прогресивни даноци. Која идеологијата тогаш на ДУИ? Да се биде на власт само? Да биде на власт. И да, ДУИ и сите албанци ја сакаат ова држава. Не ја сака да ја делат. Значи, не се сложам со ни еден македон. Повеќе ми е забелешката да се води дебата за програмата економска, за идеолошките определби кои што се доближуваат и на светско ниво. Меѓутоа, да не биде етничката припадност основна и единствена идеологија, ако може да се зборува за таква идеологија. Добро, благодарам за јавувањето. Поздрав, друга линија. Добар ден. Борјан во меѓувреме одговара на прашањето на Џазаири, ако се на избори повторно, дали се за би ги освоила истите гласови од албанците? И она другото со... Ако оди на, ако се оди на избори затоа што Али Ахмети ќе направи некаков... како би го рекол, непринципијален дил со Груевски, СДСМ може да доби и повеќе гласови од тоа што ги доби на штета на ДУИ, бидејќи ставовите, јас сум стварно пријатно изненаден од луѓето, од еден репортаж имавме на Нова од Рачинов, каде што еден многу вака јасно прати порака, не сакаме федерализација, сакаме канализација, затоа што е 21 век, после сите ветување и 25 години од разни партии кои промовираат така наречени национални и така наречени патриотски теми, ги оставиле луѓето во 21 век да немаат уште канализација во тука во близината на градот. Се однесува до ова за на Селјанин Џазаири. Еве, ја можам и да му цитирам на Селјо како тоа ќе се реши. Равноправноста на јазиците. Равноправноста на јазиците, значи да им се дозволи на сите граѓани да се обраќаат на централните институции на македонски јазик и на јазикот што се го зборуваат најмалку 20% од граѓаните во Република Македонија. Без оглед на нивното место на живење, да се обезбеди превод на подзаконски на албански акти на албански јазик, да се обезбеди автоматско издавање на лични документи на службените јазици за граѓаните од албанската заедница, да се дозволи председавањето на собраниските седница на албански јазик, да се разјаснат одредбите за јазикот во Законот за локална самоуправа и да се офати и градот Скопје да се стандардизира употребата на службените јазици за сите јавни знаци, обезбедување на целостно спроведување и напредување на јазичните права во судскиот сектор. Ова е, читам, тоа ти ме гледаш, не е телевизија. Ова е документ кој стои на сајтот на владата, може да го најдете. И се вика преглед на рамковниот договор, неговите социјални аспекти. Тука имаат учествувано разни владини комисии, разни владини тела. Така што... Значи решението веќе... Решението постои. Ова влада го има. Да, ова влада го има направено. И дали ова или некоја друга... Макар што ја имплементира... Тоа нема врска со двојазичност, со некаква федерализација, да, и ќе повторам, федерализацијата е брутален спин. Заедници, ќе бидат оштетени. Ќе бидат турците, ромите, власите, зошто и они да не може тоа? Не, ќе имаат и они. 20% пишува се. Добро, тамо тоа е да. Тоа то е,
тоа тука сте сиромаш, се прашање, се прашање зашто владата то се гова на Груевски дозволи да се изработи ваков документ во еден затворен круг. Или зошто откако го изработи овој документ не го пушти во јавност да депатираме, ама не на начин кај што ќе си вадиме очи и ќе викаме ти си душман, не ја сакаш Македонија. Сите ја сакаме Македонија. Како не, како може некој да ми каже дека не ја сака Македонија? Како, како тоа мислам, тоа е таква дрскост. Ја не ја видам. Добро, повелете. Во програма сте, повелете. Во програма сте, намалете го радиото и зборувајте. Ало, господине слушател, од каде и да се јавува? Ве слушам на линија. Почнете да зборувате. Е да докажам, сакам да кажам дека документот владата, кој го има работено, требала да го пушти во јавна дебата, во пристојна јавна дебата. За да ние, еве, ова ти отвараш легитимно прашање, зошто да не се разговара, турците, па да видиме... Промите, да, да. Власите. Имен. Е, сега, прашање, е, зошто владата го има ова на својот сайт, а не го приопштила во јавноста, туку во јавноста ми пушта загари пропагандистички кои зборуваат за некаква федерализација, измислена, тоа е прашање кое луѓето треба да се упатат до овие местите, комитети, особено нивните... Сите албанци ја сакаат оваа држава, ама ја сакаат за да ја присвојат. Па секоја свака оваа држава како своја. Затоа ја сакаат и бугарите, и грците, и србите ја сакаат. Баш во тоа е проблемот. Зошто сите ја сакаат оваа држава. Ало, добар ден! Ве слушам, повелете. Уште не можеме комуникација. Аман бе, што е проблемот човекот толку време? Јас обвинувам. Очував на линија, изгледа го искара, што толку долго ја држи линијата телефонска. Ајде, нека ја прати сметката, ке му ја регулираме. Да ја сакаш Македонија, Боријан, за 50.000 долари, ете толку ја сакаш Македонија. Ах, да станат гемеджиите. Тале од Прилеп, јас да сум столе, нема 15 години да ти дозволам да се јавиш, оти си најголем бурекојарец и антимакеданец. Ти или ја? За тебе сега. Дека сум антимакеданец. Колку пари имаш платена или пријавена данак за оваа држава, која толку сакаш од продадената ракија во Прилеп? Ова е порака за Тале. Значи, Тале, колку пари имаш платено или пријавено данок за оваа држава која толку ја сакаш од продадената ракија? Вмровци, народе, постои одамна двојазичност. Сега, кога гледате дека губите, само фрлате пепел во очи на народа. Сега, последно фрлање вие на песок. Пепел во очи, тоа со соросидите. Се вика Македонија и така ќе остане. Нема да има промена на името. Јас сум Тале од Прилеп, а имам без причина забрана за јавување. Кој вели дека имате? Еве, јавете се слободно. Бројот 397-727-397-707. Тале, слободно јави се, само да не ти направиме проблем некаде. Тоа јавувањето за твоја добро, еднаш си имал голем проблем преди тоа јавување. Како проблем? А не е за на радио, не е за јавност, така. Приватни. Меѓутоа, и бенефити носи е увањето. Тогаш не беше вработен, сега е вработен. Меѓутоа, секоја чест. Да, секоја чест. Не се откажува дело. И кога не беше вработен, беше искрен, не менуваше ништо од принципите и ставовите што ги застапува цело време. И затоа треба да му се честите на Тале. Браво, Тале! Столе, вие сте душмени на демократијата, а и на Македонија. Како, кој пишува? Како си дозволува да каже дека некој е душман? Столе, цензурираш постови, а такво ли новинарство, за такво ли новинарство се залагаш? Па цензурирам постови, кај ше има зборови што и во кафана не би ги изговорил. Не заради агенција за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, туку заради лична култура. Толку, Боријан, за крај,
Добро се не. Што да ти кажаме? Трамп го имаме. Ќе го укине Сорос во Македонија. Тоа е тоа. Сорос ке дава по други линии пари. Борјан пак ќе биде Соросит. Може и Столе. Што да кажеме друго? Мислам, овие теми, овие дебати се добри, нека се прочистуваат. Се надевам дека со... Инаку јас би сакал... Овие... Може мојата желба да ја кажам. Јас би сакал да имам можност... Јас би сакал да имам можност, фер шанса да конкурирам со идеја за моја и документаре, за репортажа, да работам на македонската телевизија, која е телевизија платена од парите на граѓаните на Република Македонија, со единствен мандат да се грижи за јавниот интерес и за интересот на граѓаните. Така што ја на вистина во Македонија би сакал да има власт која ќе овозможи тој јавен сервис да профункционира, да профункционира слободата на пазарот, за да можеме да се натпреваруваме со идеи и така натаму, и по таа списла би било по-добро, мислам, отколку што да добивам 50.000 од Сорос, кој патем, не знам како ги рачуна, ги смета вашиот слушател, но 50.000 ако ги разделите на ставки во 12 месеца и при тоа треба да формирате веб-сайт и да ги покриете сите трошоци, можам да се пофалам дека успеавме да направиме мало чудо. Благодарам, беше ова стадион. Пријатно до наредната сабота, до слушање до наредната сабота во истото време. Стадион.